Уште 40.000 граѓани денеска и утре се очекува да достават годишни даночни пријави до Управата за јавни приходи. Заклучно со вчерашниот ден, над 360.000 граѓани ја завршиле оваа обврска. Денеска Управата за јавни приходи ги повика сите граѓани кои не пријавиле данок, тоа да го направат во наредните два дена до кога истекува рокот, со цел да им излезе во пресрет на сите даночни обврзници и да се избегнат метежите. Утре, кога истекува крајниот рок за доставување на годишни даночни пријави, шалтерите на Управата ќе работат до 20 часот. Сите физички лица, резиденти на Република Македонија, кои во текот на 2016 година оствариле приходи по разни основи, имаат обврска да поднесат годишна даночна пријава до 15 март 2017 година. Тоа значи дека остануваат уште два дена за поднесување на годишната даночна пријава и Управата за јавни приходи ги замолува сите даночни обврзници да поднесат годишна даночна пријава, односно да ги исполнат своите обврски во законски предвидениот рок. Од Управата за јавни приходи очекуваат да бидат поднесени околу 420 пријави, а од нив по електронски пат околу 2000. Најмногу пријави досега се доставени во Скопје, Штип, Прилеп, Битола, Струмица и Тетово. Авдиќ најави дека Управата за јавни приходи работи на нов проект кој ќе значи дека нема да треба даночните обврзници да поднесуваат годишни даночни пријави, туку дека ќе доставува за потврдување или корекција предпополнета пријава врз основа на добиените податоци од исплаќачите на приходи во текот на годината.